Со книжевна вечер на академикот Влада Урошевиќ и српската авторка Даница Вокичевиќ вчера вечер во Центарот за култура започна меѓународниот фестивал на прозата во Куманово. На дводневниот фестивал учествуваат автори од Македонија, Србија, Словенија и Бугарија, информира директорот на националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев Сашо Тодоровски. Тука гостуваат овие два дена едни од најеминантните уметници, литерати од Македонија, Србија, Бугарија. Значи, навистина сме почестени со нивното учество. Ова прва вечер е замислена како дискусија на Владо Урошевиќ и Даница Вокичевиќ од Србија, ќе дискутираат за книжевноста, за литературата, додека утре во почеток од 12 часот имаме детска работилница со Илјана Величковска. Влада Урошевиќ е еден од најзначајните представници на македонскиот модернизам, фокусиран врз истражување на чудесното, фантастичното и надреалното. Покрај опишување Урошевиќ се занимава и со преведување. Романот «Маџон» и поезијата «Безразборна лабораторија» се меѓу последните дела на македонскиот поет, книжевен критичар, романописец, есеист. За своите дела добитник е на многу награди и признанија, меѓу нив наградата Браќа Миладиновци, Григор Прличев, Рациново признание, Кирил Печиновиќ, Тетоец, Стале Попов, наградата Златен Венец. Што ме поканија организаторите, јас веднаш прифатив. Мислам дека е одлично што Кумановскиот центар за култура го покрена овој фестивал на прозата. Тоа го немавме во тој вид во Македонија и после толку поетски фестивали, редно е да дојде време и за прозата. Нели? Се надевам дека Центарот за култура ќе најде на подршка од оние што ги даваат парите, нели? И дека овој фестивал ќе стане еден вид традиција, еден вид, нели, кумановска културна традиција. Мислам дека ова има иднина за еден таков фестивал, им постои секако и интерес и се надевам дека тој ќе продолжи понатаму. После романот веднаш објавив една збирка раскази, сега очекувам до крајот на годината да ми излезат уште три книги, да. така се совпадна, така ова дојдоа на ред тие книги со Катица Чулавка, мојата колешка од факултетот и од академијата. Направивме една заедничка книга «Огледи за Конески», ги собравме текстовите што сме ги напишале и двајцата и ги ставивме во една заедничка книга. Тоа ќе излезе наскоро во издание на Ману. Потоа треба да ми излезе оваа книга, нели, во Струга за Златниот Венец, еден голем избор од мојата поезија, проследен со преводи на англиски и на француски. И трето, на крајот од годината би требало да се појави и една голема монографија која е за надреализмот. Даница Вокичевиќ пишува поезија и проза, а живее и работи во Белград. За авторските дела добитник е на повеќе награди. Последната од нив е ни новата награда. У смислу овако некој фестивала нема превише, така да исто мислам да е ова лепо. Видет ќемо, бит ќе добро, а проза е застопљенија од поезије, а посебно романи. Например, приче су отпорно запостављене. Во рамките на денови на поезијата денеска ќе биде промовирана книга за деца од писателката Јулија Величковска. Ќе се организира кружна маса на која ќе дебатираат за преводите Петар Андоновски, Саша Пуљаревиќ од Словенија, Катица Гаровска и Елена Алексиева од Бугарија. Вечерва во 20 часот ќе се одржи втората вечер на фестивалот, а учесници ќе бидат Елена Алексиева и Арлин Фазири, Живко Гроздановски, Калина Малевска и Стефан Алиевиќ. Фестивалот се одржува со финансиска поддршка на Министерството за култура.